Добро вечер, драги мои, добро дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Нова шанса за вас да станете добитник на нашата седумка која што изнесува над 41 милион 300 илјади денари. Тука ни е и Џокер премијата, која исто така се зголемува од кола во кола над 2 милиони денари, но секако да не ја заборавиме и можноста за освојување на дупли суми на добивки доколку го извлечеме црвеното топче. Па ајде да започнеме со ред, најпрво да си ги поздравиме членовите на комисијата кои што се со мене во среќното студио. Добро вечер за вас. Господја Билјана Јвечерова, претседател, дали е сѐ подготвено, можеме ли да стартуваме? Да, го имаме зеленото светло, подготвено е сѐ и оваа вечер и ни останува само да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Да се надеваме на седумка, да се надеваме на Џокер премија, на вредни Лото и Џокер добивки, дупли суми се разбира. Подгответе се каде да не следите во овој миг. Започнуваме. Ајде заеднички да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 60-то коло е 3 милиони 543 илјади 270 денари. Има одиграно 118.109 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 771 илјада 635 денари и фондот за седумка, како што кажав и на самата најава, над 41 милион 300 илјади денари. Извлекувањето може да започне токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Да видиме како ќе го започнеме вечерашното лото извлекување, односно кој ќе биде првиот вечерашен број. Заокружете го бројот 5. Првиот лото број е бројот 5. Продолжуваме понатаму, на ред е вториот број. Следниот извлечен број е бројот 37. Го извлековме бројот 37. 5 и 37 сега за сега. Продолжуваме со извлекувањето на третиот број. Заокружете го бројот 29. 29. Па можеме да кажеме дека и бројот 29 е помеѓу често извлекуваните броеви во Лото 7. Оваа информација е важна за оние кои што следат статистика на извлечени броеви. Следниот извлечен број е бројот, ајде одблизу само да го видиме убаво на екранот. Тоа е бројот 34, заокружете го бројот 34. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 300 динари изнесува оваа добивка, тоа добро го знаете, но ако го извлечеме црвеното топче тогаш, би била четворката 600 денари, знаете дека црвеното топче носи двојна радост. Следниот извлечен број е бројот 6. Заокружете го бројот 6. Овој број ни донесе седум петки сега за сега и многу добивки со четири погодоци. На ред е следниот број. А следниот извлечен број е бројот 15. Го извлековме бројот 15. 26 петки, многу добивки со четири погодоци, шестка сѐ уште нема. Нам ни остана уште само еден број до крајот. Играме за добивка со шест погодоци, со оглед на тоа што ја пропуштаме можноста за седумка. Последниот број е бројот 9. Заокружете го бројот 9 и да видиме овој број што ни носи. Една шестка, и тоа добра шестка, мораме да признаеме, многу добивки со пет и четири погодоци. Ова се среќните броеви: 5, 37, 29, 34, 6, 15 и бројот 9. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 5, 6, 9, 15, 29, 34 и бројот 37. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва немаме седумка, но имаме една шестка со вредност од 413.411 денари. Со пет погодоци имаме 89 добивки со вредност од 3097 денари и со четири погодоци имаме 1312 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 41 милион 800 илјади денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, една шестка, многу петки, многу четворки. Седумка немавме, но останува седумката да ја чекаме во некоја следна прилика. На сите оние кои што не се најдоа на нашата среќна добитничка листа, ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Верувајте во среќата, бидете во игра постојано, затоа што само на таков начин можете да си освоите некоја добивка од нашата игра Лото 7. Пред да продолжиме понатака, сакам само да ве поканам на летната промоција на Државна лотарија, која што ќе се одржи во Охрид овој викенд од 1 до 3 август. Значи, ќе бидеме стационирани на самиот кеј на Охридското езеро. Промоцијата ќе започне од 17 часот. Тимот на Државна лотарија ве очекува да си ја предизвикате среќата, да се забавувате. Ќе делиме и подароци, вредни добивки од нашите познати игри на среќа. Можете оттаму да си заминете со некоја фантастична премија токму од нашите инстанти. Кога веќе ги споменав инстантите, сакам само да ве потсетам на нашиот инстант лос Урбан стил. Лос кој што е наменет за сите оние кои што го следат трендот и притоа се грижат за животната средина. Овој инстант лос ви дава шанса да станете добитник на електричен мотор. Во прашање се два модела на електрични мотори со слични перформанси. Потребно е само во полињата за гребање, има девет полиња за гребање, да се пронајдат три исти символи за да се освои електричен мотор, а доколку пронајдете три исти парични суми, во тој случај можете да си освоите до 10.000 денари. Во продолжение да ве потсетиме на инстант лозот Урбан стил, ве носиме во Струмица пред продажното место Кречеви. Ајде да се потсетиме на овој прилог. Денес екипата на Државна лотарија се наоѓа во Струмица, и тоа пред продажното место Кречеви, а токму тука сме со добар повод да го промовираме најновиот инстант лос, наречен Урбан стил, лос кој овозможува да се стане добитник на електричен мотор. Во прашање се 100 електрични мотори, како главна премија се разбира, па да се надеваме дека токму од ова продажно место некој дома ќе си замине со ваква извонредна премија, електричен мотор. Играте ли инстанти, гребате ли? Не, не, не сум гребал, прв пат. Прв пат во животот? Да, да. Јас сум редовен на гребки. Да? Да, редовен. Најчесто играте? Па на гребки сме повеќе, ретко лото. Кречеви ви е омилено место за играње? Стално тука купуваме, да, стално. Што ќе направите доколку вам ви се падне премијата електричен мотор? Ќе го возите ли? Ќе го возиме, как нема да го возиме? Можеме да возиме уште. Пробајте си ја среќата со инстант лозот Урбан стил, освојте електричен мотор, или пак пробајте си ја среќата со останатите инстант лозови на Државна лотарија. Не заборавајте, овој викенд сме во Охрид од 1 до 3 август, промоција од 17 часот. Мислам дека е вистинско време да започнеме со нашата втора игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, бидете внимателни до самиот крај. Одиме со џингл. Пред да започне и ова извлекување, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното 60-то коло, кога е Џокерот во прашање, е 479.490 денари. Фондот на добивки е 239.745 денари, а фондот за добивка со шест погодоци, поточно вечерашната Џокер премија, е над 2.170.000 денари. Извлекувањето може да започне токму сега. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Ова се извлечените броеви. Првиот број е бројот 7. Вториот број е бројот 9. Третиот број е бројот 3. Четвртиот е бројот 6. Претпоследниот број е бројот 8. И последниот број е бројот 7. Ова е комбинацијата 793687, 793687. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај. Извештајот ни покажува дека со пет погодоци имаме една добивка со вредност од 292.314 денари. Со четири погодоци имаме четири добивки со вредност од 7838 денари. Со три погодоци имаме 28 добивки со вредност од 1120 денари. Со два погодока имаме 282 добивки со вредност од 111 денари и со еден погодок имаме 2766 добивки со вредност од 30 денари. А веќе во следното коло, нашата Џокер премија ќе изнесува над 2 200 000 денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно издание. Доколку нешто пропуштивте во врска со извлекувањето на Лото 7, во врска со нашите извлечени лото броеви, за истите можете да се информирате на социјалните мрежи на Државна лотарија, на Facebook, на Instagram или пак на веб страната на Државна лотарија, тоа е loto.mk. Се гледаме идниот пат во исто време на Канал 5. Довидување.